Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Има разни ситуации. Значи, имате луѓе кои имотни влегуваат во политиката и, кога велам, во политиката мислам пред се на функции кои доаѓаат да извршуваат јавни функции, кои доаѓаат со одреден имот и тоа е, се евидентира. Затоа го почнавме нели оној процес на евидентирање на имотот со анкетни листови и така натака. И се слагам дека дилемата не само кај нас, него глобално во пошироката заедница е да се следи она што значи злоупотребувањето на власта, што се рефлектира со зголемување на имотот на носителите на јавни функции. И токму затоа се воспоставени тие механизми на декларирање на имот, следење на имот, кој треба да биде, нели, да се направи споредба со кој имот се влегло и со кој имот се излегува од функцијата. Повторно, не можеме да генерализираме за некои трендови, меѓутоа факт е дека има зголемување на имотот на носителите на функциите, меѓутоа исто така сведоци сме дека тој имот често се држи во сенка, не се декларира како свој или на своји блиски, да кажеме, деца кои мора да бидат опфатени во анкетниот лист, туку се распределува кон лица кои се блиски, но не и да влезат како опис во анкетниот лист. Значи, таа ситуација е присутна и кај нас и токму затоа и овие тела кои се задолжени за следење на ова пред Антикорупцијската комисија треба да изнајдуваат механизми и модели како да дојдат вистински да ги следат приходите или зголемување на имотот на носителите на функциите. Имате медиуми, имате граѓански сектор, имате истражувачки медиуми кои стравично ефективно продираат во документацијата, во изворите на финансирање, во имотите, во односењето одлуки и така натака. Така да тие на некој начин се еден ефикасен контролен механизам во оваа смисла за која говориме, дали има некои имоти и така натака. За жал, кај нас институциите се поприлично затворени. Оние што се задолжени со закон, воспоставени да го следат, се тотално анемични во овој дел и незаинтересирани, така да тоа е наш голем хендикеп кога споредуваме со Западот. Ја би се вратил чекор порано. Значи, во делот на стекнувањето, да дојдете во позиција да ја злоупотребите власта. Значи, тука имаме проблем ние кај нас во следењето. Што сакам да кажам? Ако вие, како доаѓа до стекнување на незаконски имот? Со злоупотребата на функцијата. А злоупотребата на функцијата доаѓа во постапки кои се нетранспарентни, носење нетранспарентни одлуки, јавни набавки недоволно транспарентни, конкурентни, недавање отчетност и така натак. Значи, вие кога отворите тој процес на носење на одлуки, рачунете дека ќе имате се помалку можност за доаѓање до незаконски имот, а со тоа и нели после потреба да го барате вие каде тој отишол и така натак. Значи, наш главен проблем и генератор за корупција и за богатење, ако збориме на таа тема незаконско, е нетранспарентноста во носењето на одлуките. Ако имате вие сомневање дека имотот има злоупотреби некои или имотот несразмерно се зголемил на некое лице, Управата за јавни приходи си има точно дефинирана постапка како да дојде до отчетност тука и да ја види, да го види балансот или билансот на нештата. Од една страна ги утврдува приходите кои се легални и во одреден период реализирани, тоа е период од 5 години, и во истиот тој период со што се стекнало и како се стекнало. Значи, тука мора да имате еквивалент. Ако немате еквивалент, она што ви е надвор од можноста да докажете на кој начин сте го стекнали, ви се оданочува со 70%, меѓутоа, не значи тоа дека оние 30% ви се легализираат и вие стречно ќе ги користите. Ако има индиција дека е тоа на криминален начин, има кривично дело, токму за ова и треба да биде отпочната кривична постапка.
za žal, ne zasećavam nekoj efikasan ili barem nekoj seriozan slučaj da bi soočen sa ova. Znajte, da se stavi ravenstvo pomeđu uspešan biznismen i uspešan političar, a to da se pravi ravenstvo preko materijalna ta blagoslovstva, mislim da je krajno nekorektno, bideći biznismenot go treba da go dviži želbata ili potragata po kapitalot i neli oplodovanje na kapitalot, materijalnite dobra, a ovaj uspešan političar treba da bide javni od interes i neli blagoslovstvojbata na site građani. I zato mislim da ne je vored ili bi bilo pogubno za političarite da se izjednačuva sa biznismenite po materijalna osnova. To je apsolutno neprimer. To bi se samoubistvo je to političko ako na zapad kaže. Ako vi imate za jedna javna nabavka, na kažem, ponuda od, ne znam, 2 miliona evra od strancite i za ista ta nabavka imate ponuda od, ne znam, 300.000 evra, do kakav zaključak će dojete? Ovo je 300.000 evra go eliminirate poradi problematični pričini i je prihvaćate ova što je nenormalna. Znači, imamo takve situacije, porad, znači, na egzaktan način smo došli do, do toj podatak. Pa evo, govoram svega, naš predmet interes bija spomenicite i tako, samo volijenje to na spomenicite, imamo seriozni somnevanja za zloupotrebeni 8 miliona evra. Samo volijenje to, na strana umetnicite... Što je tako naravno, ne zborime za umetničke. Da, ne zborime nije za umetnička kategorija koja je mnogo rastegljiva i ili teško da se ne vrednuje, tuku zborim ono što je zanatska rabota, što se meri po kilogram, neli po kilogram, po bronza ili ne znam kako, barem potrošen materijal. Znači, za to govorim. Znate, ako kažete zgolemuvanje, naplatite na funkcionerite, evo, vi je pod funkcioner kogo podrazbira ministar, ne je dovoljno. Ponisko, a što pravime su ti poniski, tako isto tako treba, će se povikati. Što pravime, no, ni inspekcijski službi, jedno, drugo, znači, takvi od prije, tako nije rečeme, će ih zgolemujeme platiti, ne možemo da ga izdržimo, nije. To je model. Ako se zgolema platite, ti se kači i cena na korupcije. Ako plaćali po 50 evra, 300. Ne znam, međutim, nije to glavno to rješenje. Nije to, po toj model, rekov me, evo, sudstvo to reći. Imaše potrebe, na vistina, bija platite na sudijite mnogo niski i se imaše potreba da se zgolije. Tije se zgolemija na neko je popristojno nivo i tako. Međutim, sudstvo to pak nije seriozan problem. Znači, платата или овозможувањето на нормално живење на функционерот е нешто што се подразбира и навистина треба да биде така. Меѓутоа не е главната брана или не е главниот мотив на корупцијата. Значи многу покомплексни се и треба многу по да се креираат многу покомплексни политики во антикорупцијската битка. Noken Express на канал 77.